Донов губи топка и еве ја првата ситуација. Спахиќ чита по левата страна. Нема центаршут веднаш. Сега на пеналти-кот голема можност, 1-0. Азер Омерагиќ. Не, сепак ова е Данев. Димитар Данев. Омерагиќ беше напред. Омерагиќ беше во 5-те метри. Димитар Данев постигна погодок против Брегалница, тогаш го отвори натпреварот. Долго време веќе топката е во посед на фудбалите. Овде нема да има офсајд заради ова уфрлање на Кристијан Ефтимов. Топка, Ангелевски, отвртување, бие, 1-1. 1-1. Капитенот на гостите, Дарко Ангелевски. Во првата ситуација офсајд имаше. Хасукиќ беше во недозволена позиција, но од страна се уфрлуваше. Топка за Пулео. Мигел Пиреш, добро уфрлање за Спахију. Уфрлена топка, Маневски, пенал ситуација за 2-1. Вардар води. Првата организирана, првата сериозна акција во второто полувреме. 63-та минута, Михаил Маневски. Вардар победува против Силек. Ефтимов, голема грешка на Ангелески, оди напред Мигел Пиреш, ситуација за 3-1. Нема да се радува довчерашниот член на Силекс од Кратово за овој погодок, но јасно е и нему му е јасно и на сите вардарци и на навивачите овде дека ова сега е капитална предност, 69. Падна таму стрелецот на третиот гол, Мигел Пиреш. Оди Вардар во нова ситуација, има 4-1. Нема офсајд. Нема офсајд. Спахију заслужи да постигне погодок. Асистенција за отворање, погодок можеби за затворање на овој натпревар. 89-та минута.